Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз во изминатиот период ги покачи пензиите во просек за 6400 денари, а минималната пензија за 50%. Знаеме дека тоа не е доволно и со Социјалдемократскиот сојуз пензиите ќе продолжат да растат. Нашите повозрасни граѓани заслужуваат достоинствена старост. Додека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги покачува пензиите, ги почитува и се грижи за повозрасните луѓе, ДПМНЕ и Силјановска ги навредуваат пензионерите, споредувајќи ги со Мапет шоу. Ваков однос кон пензионерите е несоодветен, непримерен и омаловажувачки, крајно неодговорен за политичар, пратеник или кандидат за претседател. Пензионерите не заслужуваат да бидат вака омаловажувани и Силјановска треба да им се извини. За жал, кандидатката на опозициската партија за претседател, господјата Гордана Силјановска Давкова, се претвори во уште едно лице на ДПМНЕ. На граѓаните не им е потребен претседател кој ќе биде продолжена рака на Белата палата, нов партиски послушник. Не ни треба реприза на Иванов. Не ни треба уште една деценија да изгубиме заглавени на патот кон Брисел. Граѓаните знаат што е најдобро за нив и за Македонија. Затоа ќе излезат на избори и ќе изберат европска иднина со Социјалдемократскиот сојуз и со господинот Пендаровски. Ќе кажат не на политиките на ДПМНЕ за изолација и враќање назад. Ви благодарам.